Мене најголемите пораки и поуки ми ги даде мојот професор кој што е маж. И беше на сцената малтене од дете, тој од 22 години беше на сцена активен диригент. А тоа е? Саша Николовски Ѓумар. Добро. На мојот прв настап со Македонска филхармонија, јас тогаш бев, што, студент во втора година. Ништо не знаев. Добро. Диригирав увертира од Бетовен, Кориолан. И после концертот, честитки сите, прекрасно беше, фантастична рака, супер, супер, супер се. И мојот професор вака застана во едно ќоше, гледа и јас накај него, викам: „Професоре, што е? Не беше нешто во ред? Кажете ми забелешка.“ „Не, супер беше, срца мое, се беше одлично.“ „Браво, ме направи многу горд вечерва, ама и многу тажен.“ Викам: „Зошто?“ „Па затоа што вечер, ќе ти го кажам она што мојот татко, вика, ми го кажа кога прв пат излегов на сцена. Вечерва си ги заработи првите непријатели, кои што ќе ти простат се, ама успехот и талентот нема никогаш да ти го простат.“